Иноваторството и понатаму останува најсилен адут на учениците од Обштинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево. Ова тие го потврдија на последно одржање од надпревар по народна техника, на кој беше освоено високото второ место, а имаше и пофалени ученици за освоено четврто место. Учениците на надпреварот учествуваа со изработка на панорамско тркало и механичко шестоножно возило, макети кои им ги донесоа позитивните резултати од овој надпревар. Макетата е направена од лего елементи и работи на батерија, мотор и има екстра електрични делови, поточно сијалици и прекинувач. И работи на принципот на шест нози, така што 13 секогаш на земјата и така постабилно. На овој надпревар се представи со панорамско тркало, кое лично јас го изработив. Панорамското тркало го правев два дена, а лего NXT-то компјутерот го програмирав и го правев околу 3 дена. Поставата, каде се тоа се става, го правев околу 2 дена. Постигнатиот успех на основците од Обштинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево само се надоврзува на претходните успеси на учениците по предметот техничко образование. Годинава освоивме второ место на државно ниво со автоматика Мартин Милчевски и роботика пофалено Лука Дамјанов четврто место. Значи второ и четврто место. Ние сме задоволни со резултатите, па се надеваме дека наредната учебна година ќе имаме први место. Честитки до менторот, честитки до учениците. Би сакал да се заблагодарам за нивното одвоено време и ангажман во афирмацијата на училиштето и можам да кажам со гордост дека нашето училиште веќе четврта година поред создава традиција на успеси по предметот техничко образование и се надевам дека тоа ќе продолжи во иднина. Инаку на 54-тиот надпревар по народна техника, чиј домакин беше градот Прилеп, учество зедоа повеќе од 900 ученици од основните училишта од Република Македонија, кои што освоиле први места на регионалните надпревари. Добиените дипломи на учениците кои беа меѓу најдобрите ќе се вреднуваат за стипендии кои што ги доделува Министерството за образование и наука на Република Македонија.